Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски денеска ја прими ученичката Моника Тодорова заедно со наставничката Сања Тодорова и директорот на Основното училиште Марина Попиванова Ивица Цимбалевик, честитајќи им за освоеното прво место на државниот натпревар за изработка на училишна веб страна, организирано од Министерството за информатика. За изработката на училишната веб страна, ученичката Моника Тодорова изјави: Моментално учам во приватно средно училиште Сабак како стипендист. Во Основното училиште Марина Попиванова изработив веб страна за натпревар организиран од Министерството. Веб страната ја изработив преку кодови во програмски јазици, односно без користење на рачен темплејт и сите кодови беа рачно напишани. По изработката на веб страната имавме презентација во Скопје, во Министерството, и после презентацијата беше одлучено и нашата веб страна беше избрана како најдобра во државата. Искрено очекував дека ќе бидам меѓу првите места на натпреварот и се надевам дека овој мој успех ќе биде поттик и за другите ученици да се трудат и да напредуваат во своите знаења. Наставничката Сања Тодорова задоволна од постигнатиот резултат и честита на ученичката за успехот. Ученичката работеше вредно, беше упорна до крај. Ја изработи, значи, во програмски јазици, секако, нели, тоа е малку посложена, да, област, и еве, бевме изберени за најдобри од најдобрите. Ова е од особено значење како за Моника, така и за училиштето Малина Попиванова и за општината. Директорот Цимбалевик рече дека учениците од ово училиште ќе продолжат да учествуваат на државни натпревари, освојувајќи високи награди.